Ветувам дека само за една година ќе направам повеќе од она што денешниот градоначалник го има направено за 4 години, за цел мандат. Ветувам дека ќе создадеме услови за нови инвестиции и за вработување на нови 5000 граѓани. Животот нема реприза, затоа иднината сега. Како општина ќе им понудиме низа поволности на инвеститорите од типот 0 денари комуналии, укинување на обврската за плаќање фирмарина во првата година од формирањето на фирмата, изградба на филтер станица, фабрика за вода за Делчево и околните населени места во село Тработивиште. Мој прв приоритет за општината е да го повратиме брендот Европска порта, да отвориме нови фабрики и погони и нови работни места. Гевгелија има услови и ќе направам сѐ да биде прва во државата, каде преку колекторските системи наменски ќе се ползува топлинската енергија. Почитувани граѓани, Македонија за да опстои, за да напредува, за да има сигурна иднина, мора да го промени генералниот курс. Тоа само од себе нема да се случи. Тоа мора да го направиме сите ние, целиот наш народ со својата волја и одлучност. На 24 март имаме шанса да им наплатиме за седумте години малтретирања, притисоци, закани и заплашувања, затоа што не направија земја во која човек се плаши на телефон слободно да говори, а за политика сегде мора да се шепоти. Затоа што сите критички настроени телевизии и весници ги затворија. Треба и мора да им наплатиме. Затоа што не направија земја светски шампион, светски првак по мизерија. За сите народни пари што ги искрадоа, за сите наместени тендери и лажни анекси, за сите фирми и бизниси со уцена превземени, за тоа што среде парламент тепаа народни избраници, пратеници, малтретираа и бркаа новинари, влечеа жени по патос, тие плашливците и кукавиците од ДПМНЕ, и на крај уште и аплауз удрија. Заслужуваат и да бидат казнети и никогаш, ниту во недела на прочка, да не им биде простено. Иднината сега. Време е. Сојуз за иднината.